Секој ден ќе протестираме се додека целосно не запре изградбата на асфалтна база на оваа локација. Тврдоглавоста да се изгради вакво нешто во населено место среди индустријска зона, како капитал што една држава го поседува, и каде што живеат и работат многу луѓе со што директно се загрозува нивното здравје, е недозволиво, велат представници на Сдруженијето на стопанственици на индустријската зона Визбегово. Десетици компании имат кои што се директно засегнати. Компании кои работат со угостителство, компании кои работат со производство на храна, компании кои се во многу непосредна близина на асфалтната база, дури има и компанија која што се занимава со здравство. Има центар за диализа на 500 метри од тука. Самиот процес на изградба на асфалтна база во индустријска зона, која што е намената за лесна, незагадувачка индустрија, е спротивно на закон. И тие што е издале дозволата за ваква градба тука, треба да се свесни, вели Спасовски. Се надеваат дека Министерството за животна средина ќе ги заштити во овој процес, доколку надлежните совесно му пристапат на проблемот. Западните системи докажуваат дека процесот на обезбрашување на агрегат е азбестни камења е директно врзан за појава на канцери, белодробни заболувања, неплодност и сериозни загадувања. Исто така, топењето на битуменот како такво е директно врзано со појава на канцерогени заболувања. Сите сектори имат штета. Една третина од животот тука го поминуваат преку 5000 вработени, плюс и собствениците, значи на фирмите. Па не загружува само тоа. Загадување што ќе биде од асфалтната база, поставена е точно на северна страна, едно ветрче малце, сите гасови доаѓаат во селото. Отворен простор е према селото, а не е ни далеко, нема ни 500 метра. Компанијата Топбилд, која ја гради асфалтната база, вели дека согласно сите законски прописи за градба, кои вклучуваат и заштита на животната средина, прибавила правосилно одобрение за изградба на индустријски објект во индустријската зона Визбегово. Согласно тоа, како инвеститори започнале со градежни активности. Досегашните настани кои го ограничија нашиот пристап до локацијата за која имаме правосилно одобрение за градба предизвикуваат огромни штети за нас како инвеститори, а со тоа се предизвикува и слабеење на националната економија. Компанијата Топбилд во последно време е мета на црна кампања во која одредени субјекти се служат со манипулативни информации, а овие досегашните активности се кулуминација на истата. Инаку за појаснување, опремата и постройките кои имаме намера да ги поставиме, согласно законски прибавената документација за градба, се произведени од реномирани европски производители согласно Европската директива, машинската регулатива, како и Европската регулатива за заштита на животната средина и екологија. Досегашното попречување на пристапот до приватен имот за нив како инвеститори е пријавено до надлежните органи, велат од компанијата Топбилд.